Православните христијани денеска го празнуваат водици или богојавление. Според верувањето на овој празник бил крстен Исус Христос од Свети Јован Крстител во реката Јордан. 12-те така наречени некрстени денови завршуваат со овој празник, но завршува и циклус од зимски празнувања поврзани со Бадник, Божик, Василица и други. Во минатото, според преданијата на овој ден, точно на полноќ се отварало небото и Бог на будните им ги исполнувал желбите. Се верува уште и дека водите во тој час за миг престанувале да течат и биле лековити. Водици се празнува два дена. Првиот ден, односно денеска, уште се нарекува и во Јордане или машки водици, додека утре е собир на Свети Јован Крстител или женски водици, зашто на првиот ден во вода се измивале мажите, а на вториот ден жените. Главен настан на овој празник е фрлањето на крстот во вода, за кого се борат непарен број на момчиња. Се верува дека по овој обред водата е осветена, а со тоа и лековита. Оваа традиција секоја година се одржува во цела држава. Во Охрид крстот се фрла во езерото, во Скопје во реката Вардар, додека во селата и другите градови, во локалните цркви кои имаат специјално наменети базени за овој адет. Оној кој ќе го фати крстот, цела година го следи среќа.